No aj dámy a gospoda, dobrá večer. Gledate X0 na kanál 5, ja som Robert Popovský. Večerva vo riadovniot termín sa opredeliv za debata. Četvorica sogovornici vo studiota. Tema koja što beše zagatnata po novogodišnjite praznici, koja što predizvika vnimanie, no mi se čini deka bara jedno potemelno, poanalitično, postručno, pa na kraju krištata i ponaučno istražuvanje ili objasnuvanje što je pozadinata i za što stanova zbor. Веројатно овие денови ја слушнавте најавата, ја наслови вака. Кои се и што се торбешите? Дали се дел од македонскиот народ или посебна етничка нација? Токму ова ќе биде и вечерашната дилема. Верувам дека и за жал, убеден сум дека сериозен дел од македонската нација, од македонскиот народ, се уште нема точни информации кои се торбешите и за каква етничка групација станува збор. И ова, но и сите оние други иницијативи вечерва во X0. Бидете со оваа емисија, одиме со рекламите, а потоа гостите на вечерта. Се враќаме во студиото. Вечерашната тема, дали има потреба да се формира посебна торбешка етничка заедница во Македонија. Мој и ваши вечерашни гости од десната страна на студиото, господинот Фијат Сановски, председател на Партијата за Европска иднина и пратеник во Собранието на Република Македонија. Добро вечер за вас. Добро вечер. И добро вечер за доктор Драгица Поповска од Институтот за национална историја. Од другата страна на студиото, добро вечер за професор Мирјана Мирчевска од Институтот за етнологија и антропологија. Добро вечер. И добро вечер за господинот Шериф Айрадиновски, председател на невладината организација Румелија. Сдруженијето Румелија. Добро вечер. Шериф, со вас може да почнеме, се надевам. Вие бевте иницијаторот, ја презентиравте декларацијата во која што ги објаснувате поентите, зошто сметате дека торбешите треба да бидат посебна етничка заедница во Република Македонија. Ајде, кратко. Повака, најпрво корекција на вашата најава. Нити торбешите се некоја нова појава во македонската политичка сцена, нити торбешите е нешто ново барат сега, нити торбешите се нешто што дошло вчера во Македонија. Торбешите постојат во Македонија, што викаат лабуништани, од кај е гавран поцрнат. И можда се една од најаутентичните етнички заедници на овие простори. Така да ништо ново не е сега. Торбешите станува забуна од, по моје мисли, од една друга причина. Торбешите се оние муслимани кои што со уставот од 74 година бе народ во Југославија. За илустрација од денешниве етнички заедници во Македонија и тие во преамбула и тие што не се само македонците и муслиманите имаа статус на народ во бившата ни заедничка држава, а морате да се сложите дека Македонија е правен наследник, суксесор на таа држава и ако сака да дели амбасади и други имоти на таа заедничка држава, онда по логика на нештата мора да го дели и тоа. Кај нас тоа не се случи, се створи една забуна. И тие муслимани кои според наши проценка на еден еминентен истражувач од Босна Мустафа Имамович, над 70.000 муслимани во задниот попис што ја дочекав, го имавме во заедничка држава. Од 70.000 муслимани во Македонија, како последица на тие манипулации, дојдовме 2002 да имаме некои си 2,5 така смешни, а да торбешите се пишуваат збок револт вака или онака. И тоа е причината. Потенцирам, торбешите не се ништо ново, не дошло никаде од Македонија, него некој ги прекрижил, некој ги фрлил некаде, па сега кои се овие што бараат овие? Конкретно ја прашувам, торбешите постојано се врзуваа со македонците муслимани? Не, значи, не постојано, тоа се случува од 70-те години. Се чувствувате како посебна етничка заедница или како дел од македонскиот народ? Апсолутно да. Што? Како посебна етничка заедница. Добро, господине Цановски, вие сте пратеник во собранието и во етничката графа, велите, јас сум торбеш. Точно така. Што се тогаш македонци и муслимани кои што постојано ни сите овие години голем дел од македонската нација и воопшто во Македонија се сметаше дека се всушност тие торбешите во пописните графи на пописите? Јас како пратеник, веќе втор мандат во мојот анкетен лист се декларирам како торбеш и така сум деклариран и на пописите, бе и втора и порано. Знам дека сум посебна етничка заедница и така се декларирам. Македонците муслимани во графите уште од 91 година не постоеше како македонски муслиман. Значи, тие беа нешто само измислено и не постоешко.
Нити влегоа. Значи, тоа беше таа манипулација што се направи со овие луѓе, кои што се староседалци овде. Ние не викаме дека не сме македонци. Најстари македонци сме ние овде турбешите. Ние не викаме дека бараме, посебно имаме матична држава, ова е наша матична држава. Но сме посебна етничка заедница. Може да имат етнички заедници во светот, има 5000, а има 190 и некоја држава. Значи, матичната држава и наша држава е Македонија, но како посебна етничка заедница Торбеши. Значи, не некако дел од македонскиот народ? Не се чувствувате македонскиот така? Македонскиот народ е Македонија. Сите сме ние македонци тука што живееме во Република Македонија. Македонија е мултиетничка држава. Едно е држава, друго е припадност за нација и народ. Значи, во делот кажувам дека ние сме најстари македонци, можам да кажам. Значи, заедно со другите, не само ние. И како така и се осеќам. Значи, вие сте по-антички од античките? Тоа најверојатно. Тоа ќе го докажат историчарите, а јас кажувам дека сега дека сме тоа. И така се осеќам на крај. Господин Мирчевска, вие сте од институтот и сте стручњак за идентитети. Ги слушнавте ставовите на двајцата соговорници кои што тврдат дека торбешите се овде од памтивек, една од најстарите нации, дека всушност немаат никаква допирна точка со македонскиот народ. Кој е ставот на научната страна? Значи, последниве години, последниве децении, би рекла, прашањето за идентитетите е особено актуелно во светски рамки. Сведоци сме колку сега Европа се труди да оформи, да создаде, да изгради одреден европски идентитет и тој да личи еден на друг, нели, да биде некаква сврзувачко ткиво на европјаните. Ние се уште овде сме кај балканските идентитети, кај локалните идентитети, тука кои ги имаме абсолютно, и со кои еве некако од време на време ни се случува да повторно излегуваат одредени прашања за кои сме сметале дека веќе биле разјаснети, дека може да има различити културни идентитети на еден народ, да речеме македонскиот народ има повеќе локални, многу локални културни идентитети кои си се сами за себе собствен идентитет. За да го имате идентитетот треба да сте свесни за собствениот идентитет, ама и другите да ве прифатат како посебен идентитет, различен од оној нивниот. Тоа е едната работа. Другата работа е што идентитетите обично во минатото се објаснува како нешто што е еднаш дадено за секогаш и што не треба да трпи влијание. Но трпи влијание. Ние овде на Балкана сме сведоци дека трпи влијание, дека трпи одредени промени, дека инкорпорира со попат на етнички мешања, попат на културни симбиози, попат на културни слоеви кои Балканот ги има, различити влијанија кои од време на време излегуваат на површина, зависно од културно-историскиот контекст во кој се дадени, се разбира. Е, сега прашањето кое сега го поставуваме, значи сршта на нашето прашање, дали и колку торбешите се македонци или не се, за мене тие се секогаш македонци. Прашање е од каде во суштина терминот торбеш, нели? Постојат повеќе теории кои го објаснуваат терминот. Ниту една не може да биде екзактна, зашто самата етнологија, етничката историја не е екзактна наука, 2 и 2 таму не се 4. Постојано излегуваат одредени информации кои може да ве наведат на друг во друга насока. Постојано се појавуваат автори кои од различити аспекти ги анализираат појавите и промените, влијанијата, симбиозите, реликтите, остатоците од предходните културни слоеви. Така што во одреден временски период едни добиваат на значење, други нивното значење се намалува. Сега имаме конкретна иницијатива. Сега имаме конкретна иницијатива. Ако се гледа само иницијативата која е дадена во насловот, таму јас не ја прочитав декларацијата, значи ја симнав од сајтот и ја прочитав. Имаше неколку работи за кои сметам дека се априори неточни или водат на некој погрешен. Кои се тие? Например, ова што и господинот го кажа, господинот Айрадиновски. Да. Тој вели дека торбешите, е веќе го користам цело време, изразот да, торбеши, бидејќи тоа е поентата, го преферираат, дека торбешите во поранешната Југославија имале некаков континуитет, односно се наоѓале во она големо М. Ама тоа беше дадено само на бошњачката нација, сегаш бошњачката. Значи, ниту еден македонец муслиман или мал број на македонци и муслимани, својот идентитет го поврзува со бошњачкиот во тој период. Добро. Сега е тоа направена една ситуација да се бара некаков континуитет. Јас можам да разберам од аспект на наука дека помалите заедници, етнокултурни, локални заедници во одреден историски период можат да побараат некаква закрила од некого кој им се чини најблизок по род, по јазик, по религија,
по некаква културна историја, по некакви символи, по нешто за што, народски кажа, може да се фатат и да го шират понатаму. Идентитетите така и се градат. Значи, се врзува човек за одредена територија, за одреден простор, за одреден јазик, за одредена култура, материјална, духовна, социјална. Се едно каква е таа примарна која тој ќе одреди за некаква негова одредница за идентификација. Како некој или различно од некој. И ако другите го прифатат тоа, тоа зборуваме за некој засебен идентитет. Но ако останатите на некој начин не го прифатат тоа, вие не можете да кажувате дека сте тоа, дека сте тоа, дека сте вие тие или како нив или различити од нив. Основен пример е примерот со горнореканците од село Врбјани. Тие по се припаѓаат на горнореканската етнографска целина. Значи по се се горнореканци. По сите сегменти, но вистинските горнорекански во наводници не ги прифаќаат како свои. Не се ендогамните врски се сосема присутни, значи не можете да земете жена од таму. Никој нема да ви даде девојка таму да се омажи. Тоа се некакви локални кочници механизми со кои самите луѓе во една определена средина си ги регулираат идентитетските односи. Господја Поповска, историски, господин Цановски вели една од најстарите нации овде присутни заедно со сите други нации ја создавале историјата, минатото, па и сегашноста на оваа држава. Од друга страна, и помеѓу торбешите, условно кажано, има големи полемики околу прашање. Дел од нив сметаат дека ова е откоренување од македонскиот народ, што ќе го отвориме како дебата и понатаму, но историски, колку има вистина во сето тоа? И кои се торбешите? Иако денеска во современите услови на живење, тоа беше се употребува како етноним или екзоним за целокупното исламизирано македонско население кое што живее не само во Македонија, туку и пошироко во етничка Македонија. Сепак, досегашните научни сознанија потврдуваат дека тие се повезуваат изворно со мијачката етничка заедница, која што живеела во, сите знаеме, во западниот дел на Македонија и опфаќа дури и делови од македонско-албанското пограничје. Турските дифтери убаво кажуваат дека станува збор за православно македонско христијанско население, кое што во текот на османлиското владење било подложено на исламизација и како резултат на таа исламизација дел од тоа население го примило исламот. Со самото примање на исламот во рамките на таа група настанале известни односи градени врз верските карактеристики и разлики. Така наречено потрчување. Так, сега ќе ви објаснам, значи, кое што ги именувало овие исламизирани македонци како торбеши, што се употребувало во смисла на потрчување, меѓутоа тоа не било потрчување, тоа е исламизирање. Тогаш терминот исламизација и потрчување се поистоветувал заради исламската вера на турците, бидејќи тие турците исламот бил синоним на турците и обратно. Така што да, во очите на другите, да. Точно, значи пејоративно повеќе било значењето кај населението. Меѓутоа, тие и понатаму продолжиле да живеат во ова средина. Морам да кажам дека не станува подвојување по некаква етничка основа, туку настанува подвојување на тогашното мијачко население, етничка група, по верска основа. Торбешите живеат во условно во Западна Македонија, во делот и кај што живеат мијаците, нели како так. Племенски, ако ги ориентираме и ја насочуваме дискусијата, но и во делот кај што живеат брсјаците. Дали так. Тоа значи дека и од брсјачката племенска заедница дел имаме преливања, тие се исламизирани и се дел од торбешката нација. Исламизирани, значи повторно ќе повторам дека тоа дека екзонимот торбеши се употребува сега во денешни услови за целото население исламизирано. Ние имаме исламизирани македонци на секаде во Македонија. Меѓутоа сите не се нарекувале торбеш. Абсолютно. Значи, што значи поимот торбеш терминот? Само повеќе се употребува во пејоративно значење. Од страна на останатото население, иако има обиди
истото да се објасни од повеќе аспекти, меѓутоа ниеден не е дефинитивно прифатен во науката, значи тоа се тези, хипотези. Само да ви кажам дека тоа население го задржало собствениот мајчин јазик и продолжило да живее како што реков на овие простори, помагајќи си еден со друг. Чистиот македонски јазик. Чистиот. Апсолутно. Значи чистиот македонски јазик. Значи другите не чистиот. Другите тогаш не па, се македонски. Па имаме и диалекти, али ово е многу сличен на литературниот македонски. Ја да завршим професорката, потоа ќе дискутираме. Во тој период исламизацијата настанува како продукт на општата клима. Што значи дека тоа население воопшто не се занимавало со проучување на постулатите на верата. Тоа население, например, многу често во почетокот носело истовремено и муслимански, и христијански имиња. Дури е забележано дека во манастирот Свети Јован Бигорски населението, долноариканските жени од исламизираното население доаѓале да бараат помош од манастирот. Дури им се читале молитви со употреба на христијански имиња. Значи се заменувале нивните муслимански со христијански, што дефинитивно говори дека тие си го задржале својот собствен идентитет. Ние денеска имаме примери на терен каде што населението се сеќава на генеологијата собствена и која што доаѓа до предци со христијански имиња. И никогаш нема да ви каже, барем јас не сум се сретнала информатори на терен да речат јас сум Торбеш. Не, тие се идентификуваат со македонат. Господине Радиновски, повелете. Малку ни давате простор, но се едно ќе пробам, многу работи се на збори овде кога треба поголем процент на сите поединечно се одговори. Ќе почнам од најназад. Бидете кратки и прецизни. Нема многу типично македонска комунистичка идеологија во тумачење на овие работи. Што? Апсолутно идеологија од времето на 60-тите години, кога токму во Босна се пропагираше националноста, да не должа многу, кога се 74-та година Уставот призна во Југославија народ муслимански, тогаш во Македонија комунистичката власт со комунистичка одлука на ЦК на СКМ донесе одлука со која вели муслиманите од Македонија кои изборуваат македонски јазик треба или можат да се декларираат како македонци. И поимот македонец муслиман само тука е магенезата. Никој никогаш не употребувал. Поимот македонец муслиман го вреѓа ова население затоа што е македонец муслиман? Вие, Роберт Поповски, ако ви текне побудила која причина да станете муслиман, вие сте македонец муслиман. Поимот Торбеш има генерацијска и етнолошка и историска наслага стара барем 1000 години. Слушнавте историска, да, нашата историја дека од Куманово до Гевгелија и од Струмица до дека е дел од дека е дел од население православно. Сите на ваквите теории верувајте. Јас имам пријатели од Америка, од Бугарија, од било каде. Вие извинете, господин Радиновски, врзува на кој документи ова велам се играат мајтап со нашите историчари. Не, сакам да прашам. Ве молам задржат, не мора да се толку гостиве на оваа емисија, се слушаме. Добро, смирите ја природата. Само да ја прашам нешто. Беа спомнати турските дефтери. Да. Зошто не ги консултирате тие, да речеме? Затоа што поимот турчин постои барем 5 века пред Турција да дојде. Еве, тоа не е комунистичка историја. Тоа е турска историја. Така, ево зашто ви кажам. Внимавајте добро. Поимот Торбеш екзистира од 10 век, најмалце, може порано, најмалце 10 век, најопшто прифатена теорија е. Е, господине Роберт, во 10 век турците се уште не се ни турци, ни османлии, ни исламизирани. За какво ние потручување зборуваме? Добро. Знаете што градите тези на невистини. Само уште една, не сум завршен се, да многу да се нагрежа како добро да реплицирам на сите. Ќе ви дадам повторно збор, ми господине. Не, само да ви кажам... Да. Пуштете само професорка да одговори. Па не, само да ви кажам дека тезите треба да ги изградите на некаква основа. Значи, ако вие дадете теза дека Торбешите се посебен етнос во Македонија, меѓутоа изградете таа теза на основа на некакви документи, на основа на вистини. Не можете само да кажете јас сум сега кинес. Значи, јас не сум кинес. Треба да го докажам тоа дека сум. Веднаш, јас зборувам за Франјо Рачки, а Франјо Рачки знаете вие кој е? Јас зборувам за Оливер, за Мандич, Доминик. Знаете вие кој е Доминик Мандич? Меѓутоа, тука во Македонија се молчи за ними, господи. Господин Цановски. Што сакаме се да кажеме? Да. Многу не би сакал за историјата и не ми е многу битна мене па да ви кажам како политичар зборувам многу таа историја. Ево да се вратиме во сегашност. Да. Ние 91-ва сме во прв пат независна држава Република Македонија. По прв пат, нели? Пред тоа бевме
со Југославија заедно. Во тој устав упорно се носеше да бидат македонци муслимани. Така се тврдеше да бидеме ние нешто како македонци муслимани. Ако сме дел, тачно македонци, а сме чисто тука староседелци, зошто македонците православни не оттрна и викаат нас не редат со еден белек дека ние сме нешто посебно? Тука, затоа што сме де факто. Значи, ево, значи тоа е разликата. Зошто не терае ние Зелимановски од времето тоа е на ние Зелимановски? Зошто упорно тврди дека сме македонци муслимани? Па нека сме македонци, чисти македонци. Зошто македонци да значи, се делат може на православни да на македонци? Да прашам нешто. Многу е битно ова. Сезонам. Многу е битно ова. Грешка на политиката. Грешка на државата, грешка на политиката. Тоа е факт. Но, само да ја прашам. И на историчарите и на државата. Ја допревте суштината. Дали доколку таа неправда не постоеше? Тоа не е грешка, тоа е и неправда. Дали тогаш немаше да стане збор за ваква иницијатива? Дали тогаш турбешите ќе се беа нормално дел од македонскиот народ? Не. Така, вака видете се, значи во Македонија има повеќе етнички заедници. Дали имате власти, кои што се исклучени од македонскиот народ? Имате власти ли? Во Македонија има власти. Апсолутно. Кои што се посебна етничка заедница? Што се тие? Власти. Ама што се по кое македонци ли се или не се македонци? Професорки? Како може да македонци кога се власти? Кај е нивната држава? Кој име матична држава? Не. Ама чеки, кој име на власите матична држава? Ама не мора да има матична држава. Јас зборувам за матична држава. Јас можам да бидам тужеш. Значи Македонија е составена од повеќе етнички заедници и власи. Турците имаат своја држава. Што стели овој дел? Не мора да значи дека народите имаат матична држава. За да биете етнос треба да имате матична држава. Е, тачно. Значи етнос ние викаме дека сме етнично матична држава и моја држава е Македонија. Ама мора да имате неколку компоненти кои ќе ве прават. Матите босанците на Македонија имаат исти јазик. Шериф, значи манипулацијата што се прави со ова население не се случува сега, само од 91 година. Се случува, како што реков, не од порано, од 60-те години. Вие, како професори, историчари, знаете што се случуваше со овие население. Знаете колку од ова население, уште од времето на Ранковиќ, насилно и селено во Турција. Барале во Турција поради ето верата, што било многу близка и немале кај да одат. Во Албанија не можело ни да одат, пошто е близко. Значи, буквално, екзодусот, како една посебна етничка земја се правило уште тогаш. Свесни сме ние. Не е тоа од етнички аспект, повеќе од религиозен аспект. И технички, и религиозен, не, ако некој не може, ако некој, само да ве молам, не може да го најде местото во собствената држава, тој мора да бара на друго место. Тогаш се правеше насилно, а сега се прави на еден покултурен начин. Може во превод, значи да ве симплифицирам, велите вака, ни сите години од самостојувањето на Македонија се прави една неправда на неприфаќање на националниот идентитет на оваа нација. При тоа исто така ја чувствувате како навреда она исклучивост од македонскиот народ или графирање посебно како македонци муслимани во пописните документи. Не постоја, не и сето да тоа нормално заедно со оној екзодус на населението или иселување кое што до ден денеска не е престанато на ова население кулминира со една ваква иницијатива. За формирање на што? На посебна нација. Роберт, значи ние како ево историчарите кажуваат дека тоа со вековина за торбеши не викале затоа што сме. Ние сме реално посебна етничка земја. А што е торбеш? Прво термино што значи? Затоа што ние ако видите како што рековте, како што рековте, ние прво се земаме и се даваме меѓу себе 95%. Апсолутно ендогамни бракови. Значи нашите носи се поинакви. Нашите свадби се поинакви. Имаме разлика. Од сите други што се во Македонија. Пошто поносите? Па носите се разликуваат од Галичи до Азрополи. Значи има нешто што е нешто поинакво од сите други. Е сега. Значи од 91 година навака продолжува тој екзодус. Затоа што овие луѓе ако може да се декларирале како македонци муслимани, не е проблем. Нека биде. Специјалски конкретно, дали ова повеќе политичка отколку етничка национална одлука или иницијатива сега? Не прашувам конкретно. Јас морам да зборувам како политичар. Јас историјата не ме интересира. Не прашувам конкретно за тоа. Морате да знаете историјата. Јас историјата дале што не ме интересира. Мене ме интересира ова од која паметам јас и од која памети ја мојата мајка. Знам дека преме нас се правила има неправда. Знам дека таа неправда продолжила од 91 година навака. Ајде ме молам, колку има од овие торбеши, како сакате наречете, муслимани, македонци, муслимани, како сакате наречете, ево. Колку има во јавната администрација која што број 130.000 или 150, не знам колку има. На тоа ќе ви одговорат дека... Значи, не сме посебна етничка заедница, не сме во уставот, не можеме да ве вработиме како посебна етничка заедница. Како македонци, па вие не сте македонци, вие сте македонци, муслимани или не знам што сте. И ги нема. Значи, нема графа во превод, така? И нема графа. И луѓето барат
спас во нешто друго. Господине Рединовски, поведете. Тоа не е доволно за да бидете етнос посебен. Значи, материјалното немање на нешто или неправдите кои сте нанесувале, а се сложувам дека ги имало, тука нема дилеми. И на институционално ниво, и на индивидуално ниво. И на политичко ниво. И од првите соседи, и од политичко ниво. И на политичко ниво. Само професорка да ве прашам нешто, може Роберт? Може. Дали имат право сега, населението во 2002 година, знаете статистички колку се попишани од тие торбешите или македонци, муслимани, наречете ги, или како сакате? Како албанци и турци? И македонци. 90%, 90% се македонци, албанци и турци. Е, од кај сега постане албанци и турци? Па тоа е револтот. Тоа е од политиката. Од револтот, Да, тоа е асимилација, тоа е страшен проблем. Страшен проблем. Не е асимилација, тоа е револт. Тоа е револт. Тоа е револт. Тоа е револт. Рекол да прекинам се, многу ми нафалите, а не ми давате збор. Прво ќе почнам да не е тоа асимилација. И ние немаме проблем ни со албанци, ни со турци, ни со македонци. Имаме проблем со собствената држава на која плаќаме данок и се давачки, а таа држава не отпишала. Ако не отпишиш, ќе одам таму... Не, таа не ме ни запишала. Не отпишала. Не отпишала. Самостојна Македонија наследи 70.000 муслимани. Ги отпиша. Муслимани е вера, не е нација со разни такви квази научни тези, кои што не палат подалек од Куманово. Друга работа. Господјата Миријана е од Вевчани. Јас сеја ќе ја подсетам. Она е релативно моје годиште. Во Вевчани постои, не сакам да вреѓам Вевчанци, во Вевчани постои еден термин сор. Знаете на кого се однесува тој термин? Знам. И на албанците, и на торбешите. Не е точно. Да, само точно на албанците. Не. Но сега на колку, подгорешки. Колку не, да ви само за информација. Дека не е тоа само дека, во етнографски само простори. Друга работа. Торбешите, господе, да наоѓа различити екзоними навредувачки за првиот комшија. Вие така, знаете, еве, најпознати такви екзоними кои комшијата ги употребува за првиот сосед, се шоп. Одете, прашајте некој полско село, кои се шопови, а, они е во планината. Необразовани, нечисти, неедуцирани луѓе, значи луѓе кои немаат можност да комуницираат. Само го спомнав, одете во горното успут, село, ќе да речат, они е шопови до усе. Само успут значи, го спомнав, али бидите сигурни дека вевчанците поимо то... сор го употребува во минато и за подгорчани. Не. Ја ви гарантирам, не сте биле доволно вевчани. Не важно тие. Друго само да ви кажам, само друго да ви кажам. Пред да продолжите да ја прашам. Господјата рече, торбешите се и... Се извинам. Ама не ми давате збор, се ја помислам дека на вистина не ми Морам да ја прашам, бидејќи оваа дебата е во интерес на јавноста, не е во интерес ваш. Ама дајте ни да зборуваме за јавноста, не Морам да ја прашам. Значи, дали и пред да ја иницирате целата оваа идеја, дали ја консултиравте научната, стручната јавност, колку и да не ја признавате во Република? Да. Дали направивте неколку, извините, неколку дебати, затоа што околу оваа работа, околу ова прашање, има полемика и помеѓу самите торбеши? Да. Значи, сериозен дел од населението не се согласува со иницијатива. Смета дека е политичка, смета дека е намерно искоренување од македонскиот народ, дека е обезличување на едно население. Дали ги направивте тие дебати пред да се дојде, да речеме, до една иницијатива која што би требало, барем ја така ги сваќам работите, да го обедини тоа население. Така, под една заедничка филозофија или една заедничка стратегија. Дали е тоа направено или не? Допрво ќе се прави. Ова е само зошто ова е платформа. Добро. Затоа што ова е понуда. Значи дали, сега ќе отворите дебатата, така? А ова е почеток, само ова е прва добро. Дебата. Добро. Ова е прва добро, дебата, значи, ова е почеток. Кога кажувате откоренување, јас ви кажам дека 90% веќе се откорени. Се декларира како турци и албанци. Ама зошто зборуваме за откоренување? Роберт, ако вие имате разговор со бугарски ваш колега, он ќе каже зошто вие го откорнувате дел од бугарскиот народ во Западна Македонија. Немојте со тој речник ве молам. Денеска требаше да има уште еден представник на торбешите, да, кој што не успеа да стигне заради временските непогоди. Не ви верувам, да не е точно. Абсолютно. Не ви верувам, абсолютно. Не е точно. Значи има 5 см снег и не може да стигнат луѓето. Нека е така. Но како и да е, може би некои се плашат да говорат. И тоа е факт. Но беа поканети представници на, и на оние кои што сметаат дека оваа иницијатива не е добра, за жал не дојде во студиото. Сега продолжете. Добро. Морав да информирам јавноста, значи да немаме дилема. Термиот исламизација, како што реков, ето. Друга работа, торбешите се наследници на богомилите, како и другите условно речено јужнословенски. Што се богомилите, господин Радиновски? Широка тема, да не Не, кратко и јасно што се.
етносоцијална категорија, која што е опоним, антипод на Византија и на христијанството византско. Дали е тоа религиозно движење? И етно, да. Без етно. Зашто без етно? Затоа што е доминантно етно, тука е словенското така. Словенско, но тоа не е етно словенско, тоа словенскиот етно се ве вика. Добро, јас се етно социјално, ама ве молам да довршам. Чекајте, ако може. Добро, погледнете господин Мирчевска, па ќе продолжи господин Девадина. Значи, појавата на поврзувањето на торбешкиот идентитет културен за мене е поврзувањето со богомилството, не може да се поврза токму така директно. Значи, априори. Не се молчи, читајте литература. Професорот Милош Константинов пред 20-тина години има развојот на богомилството во Македонија. Не таму за камењата и затоа не ми зборува за суштината Константинов. Ама чекајте, значи не можете богомилството да го поврзете како една етноврска или етничка група. Суштината на антиподот на византиското, ревидирано христијанство и све други. Така е, точно, но тоа не е етнос, тоа е движење. Не можете така да разговарате ако ги немате фактите пред вас. Значи за богомилите, ама кој може да каже кои се суштинските? Значи секој си ги кажува собствените истини. Богомилството е движење и на некој начин представува народна религија на населението. На кое населението? На сето кое каде што се движело богомилството. Каде што се движело, тоа е земало широк замах. Не е точно. Јас уште еднаш ќе ви кажам дека градите тези на невистини и полувистини. Ве молам господин. Ама го пишува, само не сте били доволно информирани. Уште нешто ќе ви кажам. Што кажавте пред малку дека кажав дека се градат тези на вистини и полувистини. Добро. Значи, не, сакам ова да ви кажам дека за да обстојува главни специфични одлики на еден етнос се јазикот и културата. Што се однесува до македонците, муслимани, исламизијаните. Јазикот веќе кажавме. Вреѓа и би сакал да не се употребува, но ама... Ама тоа е факт што постои. Ако јас викам се македонските бугари, ќе стане нешто не сакам. Ве молам, повелете, секој има право да го користи терминот. Отворени се дебатите, нели? Па нели ќе дебатираме? Сега е дебат. Да, ако имате војта, тога што не го така. Не. Вие сте поканете вас, повелете господи Попуска. И не требајте ме и јас да ве наречам вас сега македонски бугари. Мислам дека не сте коректен, но повелете ме, господи Попуска. Значи, јазикот се јавува како главно идентификацијско обележје на еден народ. Овдека го имаме чистиот македонски јазик, кој што зборува за македонскиот континуитет на ова население. Тоа прво. Прво. Второто... А кој е нечистиот македонски јазик? Второто, значи... Има примеси во јазикот, меѓутоа јасно станува збор за македонски јазик, тоа го кажуваат лингвистите и диалектолозите и така натаму. Значи, јас ве молам бидете коректни, ама јас ве слушам цело време. Би требало и вие да ми дадете можност. Значи, од друга страна, што се однесува до културата, денеска е веќе докажано, докажани се тие словенското и ведогоречам потекло на одредени традиции на исламизијаното македонско население и тоа не само во областа на материјалната, туку и во областа на социјалната, па уште повеќе во областа на духовната култура, чии што истражувања недвосмислено говорат дека има поврзување и заедништво со македонската култура. Така што ова што го кажувате сега, јас мислам дека повеќе личи на политичка дебата, дека воопшто не е предмет на интерес на науката и апсолутно се шпекулира со македонското исламизирано население. Добро, пауза за реклами. Господин Цански, мора пауза за реклами, од тоа ние живееме, а потоа се враќаме во студиото. Дебатата е жестока, верувам дека ќе видите и понатаму секстуа. Се враќаме во студиото, значи дебатата е дали има потреба од формирање на посебна етничка заедница Торбеш и дали тие постојат, колку постојат, господин Цановски, сакавте пред рекламите да реплицирате со господја Поповска, да. Ајде кажете ми дефиниција за македонци. Кои се македонците? Македонците се етнос кој што си имаат свој собствен јазик, своја собствена култура и рит. И вера. И вера, така? Не, верата не е поврзана. Тука се появуваат проблемите. Тука ви е грешно. Затоа што јас, гледајќи сега, во овие 20 години, сите црковни поглавари кои што излегуваат,
кажуват, одма се поврзуват дека македонскиот народ е православен. Немаме молам, тоа се малите деца го знаат. Тука се појавува проблемот, кај што се поврзува македонецот се дели више по вера. И не може да постои македонец муслиман. Зато не може да постои македонец муслиман. Македонецот, јас пак тврдам, не може да бидете вие поголем македонец од мене. Господин Цонска, значи не може да бидете, значи јас сум староседелец овде. Јас се живеам овде, со векови моите живеат, но на жалост ова уште од комунизмот и продолжувајќи, пошто комунистите ја презеда оваа држава 91-ва година, начело со Глигоров и со Црвенковски, нели беше тога прв премиер, истиот устав и го продолжија и екзодусот го продолжија на ова население. И ние мораме да бараме спас, да не се иселат нашите луѓе. Може ли малку значи, да ви кажам само, че не навлегувам во политичките причини на вашата одлука. Меѓутоа, на ова што ми рековте дека јас не можам да бидам поголем македонец од вас. Точно, јас не сакам да бидам поголем македонец од вас. Ниту постои таква варијанта. Затоа што јас сакам и вие да бидете како што сте македонец, сакам да биде македонец и тој што е католик. И тој што е припадник на други секти секакви, затоа што мислам дека веќе треба да се надминат тие стереотипи од минатото на Ама јас сум македонец како посебна етничка заедница. Ние и власите се македонци, посебна етничка заедница. Јас барам да влеземе, ве молам, барам да бидеме во уставот како Торбеш. Да државата, како Торбеш. Чекате, ќе дојдеме сега до таа иницијатива. Меѓутоа ова е нешто што навистина е проблем, би сакал да го подискутираме, ве молам. Значи, односот на македонската православна црква кон населението што живее во Македонија е проблематичен. Затоа што е нелогично да се поврзува дека се македонци само оние што се православни. И ми се чини дека тука има проблем сите оние што се муслимани, католици, атеисти и така натаму, има групации на луѓе или припадници на помали верски заедници и така натаму, и така натаму. Но дали тоа може да биде причина за да се, да се поведе на ваква иницијатива? Е, поведете, господин Редински. Не одговарам на тоа прашање. Зошто вистина е прилика? Не е нашата причина. Господин Мичевска ќе одговори. Вемо на ова прашање. Значи, дело многу разбирам, господинот Цановски, дека на вистина Македонската православна црква од време на време, некогаш латентно, некогаш поексплицитно, покажувала некакви афинитети кон тоа дека македонците како дел од јужнословенската гранка се по дефолт некако православни. Но тоа е некакво размислување кое е карактеристично за минати години, 20, 30, 40 години, кога и идентитетот поинаку се дефинирал. Кога развојот на идентитетите не бил толку брз колку што е денес. Колку влијанијата однадвор денес се брзи, никогаш не биле. Значи, вас ви дојде како информација и нешто што може би и не сакате да го дознаете. Преку медиуми, преку интернет комуникации, преку различити други средства кои ви овозможуваат себе си да се осознаете и другите да ги осознаете. И да во одреден временски период или во одреден историски период почнете да размислувате може би на поинаков начин. Се сложувам апсолутно дека сме правеле грешки. Државата правела грешки. Државата на некој начин ги заборавала. И доминантната религиозна средина заборава. Но државата заборава и други средини овдека. Појдете во Делчевско, во Пијаничко, па да видите каква сиромаштија е таму. Јас Западна Македонија знам на прсти, нема село во кое не сум била. Тоа е вистинско богатство. Не затоа што нашата држава е заслужна за тоа. Парите се печалбарски. И населението заслужно собрани, се го зачувало собственото. Но сите и македонци, и албанци, и сите кои живеат на тој простор се занимаваат со печалбарство. Тоа е една стопанска активност која носи многу новини од надвор, која ви овозможува да имате малку поширок поглед и за себе, ама и за другиот. Да ја направите разликата, ама и да ги согледате сличностите. Видите, значи, терминот дека нашинци со кои се изедначуваат и македонците, сега ќе речем, и торбешите, и овие останатите македонци од Западна Македонија, секогаш е присутен таму. И не оди по религиска основа. Не е тој карактеристичен само за торбешкото население. Видите, велите дека идентитет се гради и низ иницијатива, меѓутоа и другите треба да го прифатат. Господине Рединовски, значи иницијативата е торбешите да влезат во уставот. Како ќе успеете да ги убедите останатите етнички заедници во Македонија дека тоа е коректна иницијатива, бидејќи треба огромно мнозинство? А зошто треба да убедувам останати етнички заедници? Па некој треба да ја поддржи иницијативата промена на устав, знаете низ процедура, ова е политика. Не, владата на Република Македонија, не ја намера да ја поддржува мере етнички заедници. Добро, имате ли вие повратна информација како ќе реагира владата? Со нашата влада, добро, како ќе реагира владата? Имате повратна информација? Ќе ви кажам што е сега малцинство и што е јазик. Ова е дефиниција на Франческо Капаторти, ви значи нешто, се надевам.
Питам што вика за разлика од господјата Поповска. Малцинство представува група на, на луѓе која е бројно помало од другото население во државата, чии што припамници се државјани на таа држава и имаат етнички, религиозни господјо или јазични карактеристики различни од другото население. И покажуваат барем имплицитно, внимавајте, барем имплицитно чувство на солидарност во одржување на таквата своја култура, традиција, религија и јазик. Ова е дефиниција прифатена од меѓународни организации. Добро. Не само од Македонија. Имате одговор. Момент, не довршив. Дозволете да довршам. Молам, дозволете ми да довршам. Покажува дека е македонска. Суштината на некоректно, господине Поповски. Некоректно. Некоректно е. Погледате? Управо демантирам една дефиниција кажена од наш научник визави научници во светот. Затоа ни се смејат во светот. Нас овде во Македонија. Зашто играме како дечиња мали? Што господин Радиновски вели дека научната мисла во Македонија е тотално некоректна и неточна. Во Македонија. Торбешите во Македонија. Дозволете ми, така дозволете ми господин. Да, ве слушам, да. Дозволете ми. Ме слушате, ама ме обетавате, немам концентрација. Видете, јас сум овде водител, значи ќе ви дадам толку време колку што сметам дека треба да дадам. Ви давам колку време вие ме прекинувате, ме деконцентрисувате. Извинете, тоа е ваш проблем. Во краток период, кажете вашата поента. Само да ви кажам, торбешите во Македонија не само имплицитно, него експлицитно има солидарност све за себе, сите други во Македонија има све за торбешите. И албанците, и турците, и сите добре. Други. Кога станува збор за Дримкол, вика торбешијата. Во Македонија имате торбешија, топоними многу стари, никој не знае од кога. Немате други топоними. И торбешите за себе, независно како се декларирале. Ова сега е ситуација последица. Не е причина. Добро. И тие што се декларира различно, свесни се дека се торбеши. Ама викаат за инет, за ово, за оне. Значи, свест постои. Постои едногамност. Постои гетоизација, природна, Божја, не е наметната. Господин Мирчевска, и тука е суштината да додете? На торбешите. Значи, сакам да додам дека македонецот генерално е секогаш најден во некоја ситуација од двете зла да ги избира, да го избира помалото, ако се одлучи за помалото или ако го погоди да тоа биде на вистина помалото. И една друга мисла од овие ме натера да се јавам можеби. Секоја чест на господино што го споменавте, ама ајде да ги цитираме Широко Горов, Ентони Смит, Бенедикт, значи постојат и други теоретичари кои се занимаваат со идентитет. Овие сите наборани ставки, се така, но не мора да значи дека се така. Значи треба да се избере нешто што ама не можете така да разговарате. Тоа е тоа. Може би е така, може би не е така, па тоа е. Каква е таа научната дискусија, не прифаќа само еден автор како е релевантен, туку ја користи и не сме тоа е мом тоа е монопол тоа. Треба да се развие цела дискусија околу тоа. Вие се повикувате на одреден автор и велите треба да се издигне нешто на степен одреден кој ќе биде примерно при не може само религијата. Господин Цановски, ја ќе го повторам прашањето, бидејќи господин Терзиновски рече не одговарам на тоа, вас ќе ве прашам дали сметате дека всушност поентата е сега чиста политизација на овој проблем. Го слушнавте прашањето, значи, господин Терзиновски. Јас како и пошто сум политичар, невладината организација која што се бави со историјата си нека се бави со историјата, јас се гледам сегашност. Како политичар морам да размислувам и тука сум како пред свој политичар, политичка партија која што има најногу гласови, 90 и неколку посто од гласовите мои се, како пратеник што сум втор мандат, токму торбешите, и морам да ги заштитам нивните права. Значи, и тврдам дека се манипулира со овие луѓе, со овие торбеши што сакат нека бидат во задниве 20 години, зборувам од осамостојувањето. Мојата цел е да тие луѓе бидат здружени дали, во сега една... вие манипулирате со сите турбеши сака ќе се ставите не, како патрон не, и ова иницијатива да ја не, значи е така значи добро, добро прашање да бидејќи тоа ја замеруваат некои велат сака да биде тој се ќе ги прашам сите пошто 90% знаете дека се декларирани како албанци и турци дали ево во овие 90 не. Ама ве молам Зала имаме информации ама имаме и по другите села само 10% се во река декларирани како македонци муслимани другото е све дискутабилен на процентот да, но да. Ајде значи, да го оставиме на страна дали ево влегле во етничката заедница како турци и албанци со рамковниот договор знаете од 2001 дека загарантирани се правата на етничките заедници за вработување во јавната администрација колку во овие 10 години зборувам албанците и турците вработиле од овие луѓе. Не е битно, ево, сега се декларирани турци и албанци. Ниједен. А им прават бројка на другите. Значи, побар го правеле бројка, исто, кај, ако не биле посебно, од 91
кај македонците, но пак не биле вработувани. Мојата цел не е да ги заведам, нити можам да ги заведам. Тоа е, секој си има право да се декларира онака како што е. Нема да одам јас како партија или како пратеник по куќите да им кажувам што ќе бидат. Моје е да ги насочам, да им кажам дека што добиваат ако бидат вметнати во да бидат како посебно. Значи не мора и да влезат во уставот. Знаете дека ако доколку на пописот се попишат по законот сега за избори што е изнад 1%, автоматски се посебна етничка заедница и нема да бидат во останати. Значи ако го видите законот за попис. И ако бидат автоматски посебна етничка заедница, автоматски се знае дека ти мора да бидат признати како посебни, да не сакаат другите да признаат, веќе по закон го имаме тоа. Ќе добија. Но ќе прашам, дали имате контакти со владата? Вие сте коалиционен партнер на ВМРО-ДПМНЕ. Какво е расположението тамо? Дали благонаклоно гледаат? Не да се меша никој. Не, говориме за вметнување во уставот. Значи знаете како се менува уставот. Само ќе кажам дека законот што е донесен за пописи, кажува дека доколку една етничка заедница се попише изнад 1%, дека ќе биде призната етничка заедница нема да да биде во останати. А ако биде како да, признат... да биде пишано. И не е битно да биде пишано. Значи дотука завршува со тоа би се задоволиле вие дека ние како призната етничка заедница имаме право по рамковниот договор да бараме вработување за сите тие што треба да се вработат 1% некаде да се вработи во јавната администрација. Тоа е мојата цел. Значи вас ви треба 20.000 луѓе што ќе се определат дека се торбиш. И да можеме за да се постигне оваа иницијатива, така? Да се постигне да влезат во јавната администрација кој што брои многу. Ние јас ево верувајте, има 70 населени места од овие луѓе. Знаете дека има толку. Ако ги соберете и тие што се надвор, што треба да се вратат, иселеници, не иселеници, пешалбарите, па тоа е 120.000 жители на оваа држава. Ајде видете колку процентално, ако бидат во наводници. Ако добро ве разбрав, сега основната причина поради која се тоа го правите зборувам. Не се е вработување во државната администрација. Значи, материјалниот аспект на прашањето. Значи, јас зборувам како политичар и тука сум како политичар. Јас така го еве го прашувам, дали е тоа така? Значи, зато тоа е таа манипулација, ве молам. Тоа е таа манипулација, ако немате вие во 20 години, 20 луѓе од ова заедница, независно како се декларирани, онда со нив се манипулира. Онда некој друг им го зема местото. Сакам да ја прашам господин Цански. Ве разбирам како политичар, ве прашувам сега политички, затоа малку со вас го водам овој дел од разговорот. Дали тоа значи дека торбешите, ни сите овие 20 години самостој на Македонија, не може никако да бидат застапени преку други политички субјекти, преку вашиот политички субјект, не може да се успее никако да бидат застапени во јавна администрација таму кај што сметате дека треба? Токму заради немањето квота? Ето точно е тоа прашање, добро прашање. Значи видете. Не, па тоа го поставуваме сега. Тоа е цела работа и тука јас и затоа се борам. Мислам не ми е битно дали историјата не ме интересира пред 500 години, пред 1000 години што било. Мене ме интересира сегашноста и днината на моите деца, на нашите внуци. Не, ќе ви прашам конкретно, значи, вие сте коалиционна партнија на ВМРО значи, ДПМНЕ 5 години. Зашто не успеавте значи, до сега да знаете вие дека Европската унија забранува ако да има политички вработувања. Јас политички не можам да вработувам. Македонија треба по законот да се вработуваат по етнички заедници вработувања да бидат. А не по политички. И јас можам политички вработувања да направам. Имам заменик министер од мојата партија, имав еден директор на фонд за води, кој што се укина и немаме ние политички. Значи мора да дискреирате етничка заедница нова за да го постигнете ова. Така е, мислам дека 7-8.000 вработувања. Макар што и нема аргументи во науката да. и во Више ме интересира да ви кажам. Мене ме интересира се вработат овие млади луѓе да не се исолуваат. Господин Радиновски, контрадикторно е сега вашето мислење. Јас сум политичар. Јас сум политичар. Не, јас сега да го слушам господин Радиновски. Не, јас сега да кој вика дека нема аргументи во науката? Двајца професори и доктори на науки. Да. Имаме ние еден земјак, неизин професор и доктор на наука во Сорбона. Он пишува таму 900 и не знам која година, 20 и таму, пишува за српските племиња Мијаци и Брсјаци. И тој се вика Томас Милјанич Брадина. Тоа ли е науката? Господјата спомна за торбешите дел на мијачкиот и така натаму. Тој дел, таа лажна наука, квази наука, доаѓа преку такви луѓе, преку овај Смилјаниш, преку Пулески, преку такви полуписмени луѓе кои ние денеска ги величаме и плюс ги ретушираме. Отворете во енциклопедија на Македонија, ќе видите што пишува таму за Смилјаниш. Не, морам да ја прашам нешто. Лага, ретуширана историја. Смилјаниш, така на усизе господине Роберт... Дали вие ги признавате институциите на Република Македонија? Да, апсолутно. Дали го признавате Институтот за национална историја? Да. Институтот за етнологија? Сите.
Меѓутоа не признавам квази наустици и не признавам ретуширање на Академија на науките. Кога говорите, кога говорите, меѓутоа таа Академија ми пише момент, дозволете ми, за сега тогаш ја за не разговарам. Професионалци, јас се извинувам. Вие сте председател на здружение. Да. Кога говорите за личности кои што имаат титулари во науката. Да. Кога говорите за институции. Да. Каршева седи и собственик на универзитет. Секоја почит на сите што испомнавте. Јас навистина не сакам во оваа емисија да дозволам да се негираат титулите. Вие можете да спорите со фактите. А кој негира титула? Но немојте да велите така наречени квази и така натаму, ве молам. Тоа не е коректно. Квази наука. Не може. А квази наука е ако ми ретуширате. Значи, еден документ вие во енциклопедија ми го представувате лажно. Ретуширање, што е тоа? Дали сте вие историчар? Не сум. Што сте по професија, господине? Не е важно за вас. Не, многу ме интересира што сте по професија. Што сте? Јазичар. Јазичар сте. Да. Добро. Каде завршивте факултет? Во Скопје. На кој? На Кирил и Методи. Сија признавате собствената диплома? Апсолутно да. Тогаш, ја немам, ја признавате... не сакав, ја одбив дипломата. А ја одбивте диплома? Да, да, да. Ја тогаш... не сакав. Не појдов да ја земам, а апсолвирав. Ама завршивте, нели? Значи си имате диплома. Немојте да ме влечите. Зборам за ретуширање на факти на научници кои што се основа на овие лаги во Македонија. Верувајте. Зато споменав, не зашто не се го влекувам да оспорам. Ве молам одговорите на она што господин Цановски го каже. Господин Цановски вели не ме интересира со какви факти, битно е да се формира етничка господин нација која што е председател на политичка партија која си има свој политички цели. Што ќе овозможи понатамо да има вработување и застапеност на интересите на Абсолютно, ама тоа е еден од проблемите, а вие викате како да е тоа главна цел и тука импутирате како домаќин. Не, не, и моја забелешка. Да. Не прашувате ви импутирате. Да, моите Да имам вработување од моите од моите луѓе, торбешите, а немам. Реално. Ние. Ево, еден пример ќе ви кажам. Имаме Лабуниште, ќе го земеме за пример. 5-6% се албанци. Ја да ја прашам нешто. Во Западна Македонија, во регионот Мавро-Ростош, кој е градоначалник? Дали е торбеш или е македонец, етнички или албанец? Торбеш. Кој е директор на национален парк? Па и нема други што живеат, само Трбеш живее таму. Која има локалната администрација, мнозинство во советот и така натаму? Ставете ја, ајде да земеме во Струга. Од друга партија во Струга, ево Струга да земеме. Од друга партија вработиле. Ако не е битно, ама не е битно, јас не ме интересира да бидат тие во ПЕИ. Јас верувајте, доколку се попишат и влезат како посебна етничка заедница, јас не сакам да се бавам повеќе со политика. Мојата цел во политиката е токму да се го најдат овие луѓе местото во државата, а јас не сакам да профитирам и немам потреба да профитирам од пратеник да бидам. Морам да ве прашам нешто што ви го импутираат други. Значи јас само ќе го пренесам исто од вашата етничка заедница велат, ова е намернен обид да се наруши македонското ткиво и да се намали бројот на македонци пред пописот. Сакам да одговорите, бидејќи сте овде, да немаш спекулација. По моите податоци, не знам, ево, статистички податоци, земете ги. Колку од овие торбеши, од овие, што сакате наречете ги, се декларирани како македонци? Колку се декларирани албанци и колку турци? Имате ли податок вие професор? Има различит податок, значи 81-ва година се најмногу декларирани. Правам во 2001-ва, сега ме интересира. 2001-ва се знае каква беше агитацијата на политичките партии. Значи, ние сега живееме во ова време. Дури и тие кои се запишуваат албанци очекуваа нешто, очекуваа Лабуништо да се изгради, но не се изгради, еве, општина Струга не го изгради до. Тоа е токму таа манипулација што викате. Манипулацијата секогаш постоја. Значи ве молам, значи ова само уште да го објаснам. Манипулацијата се случи токму тука. Сите се декларираат тие, не е битно. Може ако бидат посебна етничка заедница, ќе бидат цврсти, јаки. Нема кој да ги манипулира и ќе ги се декларираат од практични причини. А ова што се декларира како албанци турци најмногу. Реално, во 2001 година и албанци. Религиски го изедначува со турската нација. Сите си вработија, али прави турци вработија. Не може, ево сега, со еден пријател кој што ме близок, кој што вработува реално по етничките заедници, вработува тие нашите торбеши од Пласница, треба да се вработи во јавна администрација, но му викаат, дај ти, а декларирам турчи, нормално, сите турци се таму. Дали го знаеш турцкиот јазик? Не го знае. И тој не може да се вработи повторно, ако е деклариран турчи. Во Лабуниште. Ние, јас бев во коалиција и доколку се формира оваа посебна торбешка нација дека таа асимилација и декларирање ќе исчезне. Роберт, дека тоа се формира посебна нација. Која ви е целта, Роберт? Не е посебна нација. Која ви е целта? Може би грешам во формулацијата. Формулацијата е грешна, значи не е посебна нација. Не е посебна нација, никој што сакаме да биде. Посебна етничка заедница, дали културна било каква само, која што ќе ги има истите права по рамковниот договор. Како сите други. Ето, тоа е целта, моја целта. Може би од невладината организација се друга цел. Мојата цел е да биде тоа, не да манипулирам со луѓето, него да си го добијам местото. Само ова да го напоменам. Турците кажав, албанците, во Лабуниште, има 5-6% декларирани се албанци.
во еден момент, уште 2007 година, треба се постави началник на пограничната полиција, таму вика од албанската партија, ДПМ беше тога, вика, чекај бе, вие таму 60% се албанци во Лабуниша, мора да поставиме албанец. Му викам, добро, пошто се, дајте, ево, ќе ви дадеме од Лабуниша да биде таму. Ама не, вика, мора прав албанец да биде. Ето, тоа е таа манипулација која што се случува и нема, може да се декларират како сакаат поинаку, никогаш нема да го земат местото во оваа држава. Само торбеши, зато, се друго се мојата цел да бидат посебна етничка заедница и да се избрат и да знаат дека да, ние бараме толку, а не е битно политиката дали Пејиќа постои после. Знаете дека дека после завршни зборови господине Вучевска повеле. Да, да, повеле, да повеле. Знаете ли дека импликацијата, односно изјаснувањето за албански на пописите за припадност на кон албанската етничка заедница на торбешите резултираше со отварање на паралелки на албански јазик со деца кои воопшто не го познаваат албанскиот јазик. И тоа се развија, тоа тече на почетокот една паралелка, две паралелки, три паралелки. Мене ме интересира како тука ќе действува. Значи, јас како политичар веќе действував, ако не ви е познато. Ние и претходната година во Подгорци се отвори од второ одделение на албански јазик. Во Лабуништа веќе неколку паралелки, во Пласница, во Жупа на турски јазик. Ние немаме проблем, ми немаме против да децата учат и треба да го знаеме, да го знаат македонскиот јазик, пошто сме ни се сограѓани, тука блиски комши. Но не да се манипулира да почнат од седма, од прво одделение да почнат албански кога не знаат. Значи, нека ода на прешколска возраст, нека ги одвојат државата средства, и нека научат прво албански јазик. Состојбата не е таква како што. Состојбата, ето точно тоа е таа манипулација исто повеќе што се прави за ништо не знаете. Добро, господине Поповска, за крај ваше видување. У две реченици толку ни остана време. Во две реченици мислам дека не треба да се манипулира со исламизираните македонци, да се мислам дека е тотално и незаконски можеби да се бара нивна деетнизација. И конечно треба да се надминат тие стереотипи кои што и денеска ги има, па изедначување на македонското население исламизирано со торбеши или со било кои други екзоними. Сите сме ние македонци, значи без разлика дали припаѓаме на една или друга религиска ориентација, и мислам дека тоа е тоа. Дека на тој начин се да се гледа. Повторно, смирено ќе го изведам својот револт на вас како домаќин и на господјата која упорно употребува термини навредливи за нас, македонци муслимани. Ние сме посебна етничка заедница, многу стара, со многу своји специфики, со многу своји елементи. За жал, се манипулира со торбешите во Македонија. Да, ќе успееме и го докажуваме, успеваме. Добро. Успеваме да го докажуваме, затоа што е вистина. Вистината не е тешко да успееш да докажеш. Меѓутоа, имаме проблем така? Со вакви, ја би рекол пак, импутирања. Не ги знам целите, не сакам да преудисирам. Меѓутоа, на вистина, проблемот и овие што спомна господјата Мирјана се последици на токму тие манипулации. Ќе повторам, торбешите се прави и вистински само торбеши. Било како друго да ги наречете, тие ќе мора да бидат инакви и ќе мора да се дообјаснувате. А ако речете торбе, се знае што е торбеш и тука точка има. Точка на вечерашната емисија. Вие ставивте, ви благодарам што бевте гости оваа вечер во X0 на канал 5. Почитувани дами и господа, ја отворивме темата, ја слушнавте, се гледам идниот понеделник во истиот термин. До тогаш довидување, друга тема, други гости или друг гостен.